Александар Ивановски Карадаре роден е во Прилеп 1943 година. Дипломирал на Академијата за ликовни уметности во Љубљана, 68-ма. Продавач на лозови е скулптура која припаѓа на духот на враќањето кон фигурата или новата фигурација, со особено акцентирана социјална ангажирана димензија. Човечката фигура е речиси со природни човечки димензии и презентира еден човек од секојдневието кој продава лозови. Поставеноста на телото, фацијалните карактеристики, реди-мејд елементите, масата и лозовите, потсетуваат на скулптурите на Џорџ Сегал, тоест имаат импликации на поп-арт уметноста. Со нејзината поставеност во реалниот простор, тие стануваат детали од урбаното секојдневие кое има намера да потсети, да опомени, да осведочи за еден обичен чинител во општественото битисување. Обојувањето на скулптурата и дава една меланхоличност и духовитост, со што се издвојува од хиперреалистичноста и веризмот.